мора да се работи многу на имунолошкиот систем на тие деца, нивната заштита и она буквално не мешање на некој начин, кој што и беше и како сама мерка и во почетокот и стартот на пандемијата која што се појави кај нас. Да, треба да забележам дека треба да ги следиме сите нови научни достигнувања, сите нови моменти кои што и ги носи нели самиот свет и самата научна база и основа, дека пристапот кон децата, поготово одредено по региони, треба да биде доста внимателен. Па тек тогаш да се пристапи кон нешто кое што би било нели во цел и кон цел на спречување на епидемијата, односно пандемијата, но секако да се земат сите работи во предвид.